Сѐ поочигледна е поделбата помеѓу Сојузот на земјоделски здруженија и Иницијативниот одбор на тутунарите, кој што денеска одржа штрајк пред влада. Според Сојузот, на пунктовите имало гужви. Тутунарите сакале да си го предадат тутунот. Тие бараат зголемување на динамиката на откуп од страна на откупувачите. Но денеска немаше ниту збор од претходните нивни барања за зголемување на цената. Само велат дека тие не биле за стопирање на откупот, бидејќи така ќе се нанесела поголема штета на тутунарите. Јас не можам да кажам дека се тутунарите поделени, затоа што и ние сме за тутунарите и ние бараме на тутунарите му се цени реално тутуно, сиот тутун да му биде откупен. Тие предвиделе дека добро е да има штрајк пред влада и се таму пред влада. Ние немаме против ними дека дали да штрајкуваат или не, ама ние сме тутунарите да не бидат запрени вагите, да се носи тутуно, за да може да се предаде сиот. Дел од тутунарите кои го поддржуваат Сојузот на земјоделски здруженија дури и сметаат дека досега реално се ценел тутунот. Започнаа дури да се обвинуваат и напаѓаат помеѓу себе. Незадоволни тутунопроизводители се оние имаат со по 50, по 100 декари што сада, дадоја, го работат со аргати, профитираат, вложија по 10.000 евра, по 15.000 евра, не може сега да си ги повратат парите, мислеа како минативе години, прва и втора класа ќе бидат, али годинава не испадна така. Според тебе реално се цени тутунот? Според мене реално се цени тутунот, еве, јас сум задоволен. До сега, вака можам да ви кажам, овдека кај што сум јас, иако не се потпишаа на таа спогодба што беа Сокотап, Сокотап реално ценат од првиот ден до денеска. Зборуваме. Не се Незадоволство од каде ќе тргне? Незадоволството не можам и јас да го оценам, не е за такво незадоволство, како што ние не навикнале, па и откупувачите, една класа во минатите години дава подобра. Требаше да се зголеми во изминатите години само цената. Поради незадоволството на тутунарите пак во општина Долнени од 8000 тони откупени се само 500 тони. Цената моментално во некои откупни пунктови е реална цена по квалитет на тутунот, а во некои пунктови навистина ми е жал, ептен сме потценети. И ги замолувам, му давам лично како договорач и како здружение, му давам поддршка на договарачите и на фирмите заеднички да излеземе на терен, да го купиме по реална цена, по квалитет на тутунот. Денеска од Сојузот нема информација дали се покачила просечната откупна цена, која што деновиве се движеше околу 167 денари за килограм.